денес бев повикан во обвинителството по три кривични пријави против мене за сторено осомничен, за сторено кривично дело ширење на расна, верска и етничка омраза и нетрпеливост. Заедно со мојата адвокатка го дадовме исказот, траеше околу час и половина. Симптоматично е што поканата ми беше доставена по полиција, наместо преку нормални канали на комуникација. Ова го сваќам како форма на политички притисок врз мене, бидејќи сега левица станува фактор на политичката сцена. Пријавители се Мерсиха Смаилович, Тања Милевска и Хелсиншкиот комитет за човекови права и плюс има едно известување за сторено наводно кривично дело од страна на МВР, се однесува на два Facebook статуса и еден Twitter статус. Одбраната беше изложена, очекуваме дека обвинителството овака ажурно како што постапува за мене, ќе постапува и во случаите кога во наредната недела јас ќе поднесам кривични пријави за загрозување на сигурноста, бидејќи добивам има во тие постови, особено кај една од пријавителките, има закани по мојот живот и по животот на моето семејство. Исто така очекувам обвинителството да биде вака ефективно и за оние кои пукаа вечерта со калашникови, како и за оние кои на секој втор збор се закануваат со војна, особено од албанскиот политички националистички кампус. Мислам дека обвинителството ќе ја отфрли оваа кривична пријава, пошто ќе следува контрапријава од моја страна. Во случај да продолжат со процесот, спремни сме процесот судски да го добиеме, па ако треба и до Страсбур. Така што не очекувам дека ова ќе има реперкусии. Инаку и во поглед на тоа дека имам пратенички имунитет, ради колегијално со, бидејќи предавам право, решив да не го користам пратеничкиот имунитет и во оваа фаза на постапката дадов исказ, иако можев и да не дадам. Господин Абусијев, вашите Facebook статуси ги споредивте со пукање калашникови, веројатно се сфатиле дека исто е опасно ширење на говор на омраза и пукање со оружје. Па еве, вие ќе ни кажете што сте кажале во ваша одбрана внатре, дека тие профили не се ваши или? Не, тие се мои профили и дури имаше и контрадикција дека еден од статусите е избришан. Јас кажав дека јас не бришам статуси, значи што напишав, напишав. Спремен сум за тоа што го напишав, дури да одам во затвор, ако има основ за тоа да ме гонат. Меѓутоа, во случајов нема никаков основ за кривичен прогон. Таму е иронијата и сарказмот како форма на комуникација, па дури и скандалозен речник се дозволени во едно демократско општество и тоа не давам никој да ми го одземе по цена на секакви судски прогони. Значи и во иднина ќе продолжам со провокативни статуси. Како? Знаете ли што е муџахединка? Да, свет борец. За што? За ислам. И Мерсиха тоа го прави? Како? Мерсиха Смаилович тоа го прави? Дали ги видовте коментарите кај Мерсиха Смаилович? 200 коментари против... Дали го видовте вахабиите да ти ја ебат жената? Го видовте тој коментар? Да ти го влечеме детето за коса? Го видовте тој коментар? Па не се, јас вас ве прашувам се. Дали тој коментар го видовте? Не да ме прашувате. Кој мислите дека сте вие? Ке тепате, ке убивате, па после... Ај, бркај работа, добро. Дали имате други? Да не го спуштаме нивото, мислам, прашањето беше на место. Дали би престанале со такви статуси? Не, не би престанал. Како што вие пишувате иронично, не. Може би некој за вашето семејство? Апсолутно, не. Загрозување на семејство, едно е загрозување на безбедност и сигурност и закани по живот, друго е саркастичен говор во јавен дискурс. Значи, јас сум професор по право, ги знам мерките, кога се надминати, кога не се надминати. Во моите сите постои до еден не постои надминување на прагот на толеранција, зборувам согласно судската пракса на Европскиот суд за човекови права. Значи, согласно таа судска пракса, во едно демократско општество се дозволени говори кои не само што ќе скандализираат, не мора ја на сите да им се бендисувам и ја тоа го знам, така што не нема да престанам со моите саркастични јавни настани. Не ви одговарам на ваше. Дури и по укажувањето од теоретичарите? Да, дури и по укажувањето. Значи, дури и по цена да бидам вака влечен по судови, нема да престанам со мојот стил на изразување. Бидејќи тоа е моје слободно право. Дали ќе поднесам кривични пријави против кого? Да, ќе поднесам кривични пријави против тие
коментатори кои, кои се закануваа по живот мој и на моето семејство во коментари и против самата Мерсих. Професоре, лидерот на опозицијата ги повика сите проопозицијски структури да се придружат на протестите на за кој лидер? А, за Христијан Мицкоски. Добро. Дали ќе се придружи левица на протестите? Па ние имаме тековни координации, имаме за вечер закажано президиум, не ни е тоа тема на, на дневен ред. Меѓутоа ќе го разгледаме, како не, не дошло до нас како идеја, сега за сега немаме став по тоа прашање. А ќе организирате вие? Па не, сега за сега не, немаме тригер за што би организирали. Сега протест заради протест не е наша политика. Нема зошто да се организира протест? Па во моментов ние не гледаме причина. Да. Кога би била црвената линија за да излезете на протест? Па не знам сега. Следејќи ги тие преговори. За кој преговорим изборите? Не, не за Бугарија, говориме конкретно и за покачувањето на струјата, за тоа се протестите. Не, за Бугарија, не, ВМРО се залепи на тие протести, протестите си беа автентични. Значи, мислиме дека во оваа позиција, позицијата на, на левица е делување преку парламентот и нудење на законски решенија. Кога ќе оцениме дека има основа и тригер за протест, ќе протестираме? Не, ние сме учени да протестираме, така што нема тука мовет. Меѓутоа сега немаме ниту покана, некоја таква добиено. Ниту ни е ставено на дневен ред да го разгледаме, меѓутоа може би наши членови учествуваат во протест, не знам јас искрено. Како партиски став немаме. Да, отворено на пресконференција ги повика сите проопозицијски структури во тој контекст. Сега за сега не. Сега за сега не, не гледаме основ, тоест причина да да учествуваме во тоа се протести на ВМРО, веројатно и нека си те ради, јас ги поддржувам како опозиција, имаат право да протестира. Меѓутоа моментумот може би тука се разидуваме.